Лесни електрични возила може да управува само полнолетно лице кое навршило 18 години. Возачот на лесни електрични возила задолжително мора да носи заштитен шлем за време на управување со превозното средство. Возачот на лесни електрични возила е должен да управува со возилото на начин на кој не се намалува стабилноста на возилото и не се попречуваат другите учесници во сообраќајот, а особено не смее да ги симнува рацете од управувачот, да се придржува за друго возило, да превезува, влече или турка предмети што може да го попречуваат во управувањето со возилото или да ги загрозуваат другите учесници во сообраќајот. Брзината на движење со електричните превозни средства по велосипедска лента е ограничена на 20 километри на час, а кога ја нема, тогаш возачот се движи по тротоарот со брзина на човекот од 6 километри на час. Возачот на велосипед, велосипед со помошен мотор, мопед и лесно електрично возило, при преминување на коловозот, како и при преминување на обележан пешачки премин, должен е да го турка возилото доколку нема обележана лента, односно патека за тој вид на возила. Возачот на лесни електрични возила не смее да превезува други лица за време на управувањето со возилото. Возачот на лесни електрични возила од првиот самрак до целосно разденување, како и во услови на намалена видливост, должен е да носи рефлектирачки елек за време на управувањето со возилото. Возач на лесно електрично возило не смее да управува со возилото во сообраќајот на патот, ниту да започне да управува со возилото ако во организмот има алкохол или ако покажува знаци на алкохолна растроеност, за што се предвидени глоби во зависност од утврдената содржина на алкохол во крвта на возачот. Почитувањето на сообраќајните правила и прописи не е избор, туку законска обврска. Вози безбедно со лесни електрични возила. Кампања за намалување на бројот на повредени возачи на лесни електрични возила на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата и Министерството за внатрешни работи.